Цените во одлуката за одредување вредности на градежно неизградено земјиште за градот Битола и селата во општина Битола, која ќе се најде во вторник пред советниците, се утврдени врз основа на постигнатите цени во купопродажните договори од минатата година. Според Слободан Бончановски, раководител на Оделението за администрирање на приходи во општина Битола, во 2009 година водеа регистар за купопродажен имот на градежното земјиште и според тие цени е утврдена пазарната вредност на недвижниот имот. Целта е да се постигне пазарната вредност на недвижниот имот, она што навистина се случува на терен, да биде подкрепено и со документ. Но исто така и комисијата за проценка на пазарна вредност на недвижен имот при општината да не биде субјективна, вели Бончановски. Доколку се изгласа одлуката, престанува да важи претходната одлука за одредување вредности, а цените се релативно повисоки. Зоните пак се релативно подвижна категорија и зависат од атрактивноста. Инаку со одлука на владата се донесени 17 зони на територија на Македонија, а секоја локална самоуправа ги определува зоните во општината. Општина Битола има од 4 до 11 зона. Согласно работата на Комисијата за проценка на пазарната вредност на недвижен имот, се дојде до констатација дека пазарната цена на недвижниот имот се постигнува со примена на бодовите од утврдените зони. Инаку пазарната вредност на недвижниот имот представува основа за данокот на имот.